Споменикот на Александар Турунџев, кој треба да стои на кружниот тек кој допрва ќе се гради кај ветеринарно, синоќа пристигна во Битола. Станува збор за споменик изработен во бронза, висок 3 метри и тежок 500 килограми. Автор на идејното решение е Ѓорги Димовски, а изработен е во Скопје по надзор на Валентина Стевановска. Заеднички направивме нешто што ќе биде трајна вредност, нешто исклучително важно, една историска обврска и должност на сите нас и мислам дека, иако можеби, ако може така да се каже сега, со некакво задоцнување се поставува споменикот на Александар Турунџев во нашиот град, сепак мислам дека достоинствено е да имаме едно место кое што е поврзано со историјата, да го одбележиме целото негово живеење, сите негови активности, сите негови акции, но и крајот на неговиот живот, трагичната смрт на Александар Турунџев, која што знаете каде е точно во Битола. Поставувањето на споменикот на Турунџев на новиот кружен тек кај Атпазар во Битола деновиве е одложено, откако жителите од околните згради се побунија да не се сечат дрвјата пред нивните влезови и да се намали диаметарот на кружниот тек, кој според првичното решение е на само 2 метри од нивните влезови. Се договоривме заеднички да соработуваме, значи во наш интерес е да најдеме заедничко решение, така што во понеделник во 12 часот претставници од луѓето кои што живеат таму, со стручни луѓе кои што го изработуваа проектот и оние кои што потврдуваат или даваат одобрение, дозвола да се прави тој проект во тој простор. Значи, нашата сугестија е да најдат заедничко решение и да ја завршиме работата комплетно. Поставувањето на споменикот на Александар Турунџев ќе почека додека да се реши и изгради кружниот тек кај ветеринарно. Споменикот од 3 метри ќе биде поставен на постамент од 2 метри. Вредноста на изработениот споменик е 28.000 евра.